Како и да е, сѐ уште рана фаза од овој натпревар. Видовме една агресивна игра од стартот на двата тима и да уживаме дел од овие најинтересни моменти. Во меѓувреме, само ќе напоменам дека само четири клуба досега успевале да триумфираат во Суперкупот. Пет титули за МЗТ Скопје, по два трофеја за Работнички и Никола Ферт и еден за Струмица. Феникс 2010 е деветиот финалист. Претходно во финалето барем еднаш играа и Вардар Осигурување, Фени Индустри, Карпош Соколи и лани ТФТ, кои што не успеа да го освојат купот. Толку има Баковиќ во редовите на Феникс. Е најефикасниот Шакур Даниел, канадскиот интернационалец со 14 постигнати поени, а зад него со 5 поени е Стивенс. Слични се и по остварени скокови. Кошаркарите на Феникс 21 скок, имаат осум асистенции, а МЗТ Скопје 22 скока и осум асистенции, еве, во тој сегмент нешто подобар процент на реализација тимот на МЗТ, но тука се некаде по многу параметри овие два тима, видовме доста агресивна игра, не се оставаше многу простор, речиси во одбраната и воопшто да не се остава противничките играчи да дојдат до некаква позиција за чиста реализација и веруваме дека така ќе биде и во второто полувреме. Ова е 11-то издание.